Јас сум Андреа и доаѓам од Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо од Делчево, Македонија и пред се сакам да им се заблагодарам на професорите и учениците за топлиот пречек овде во Пирот. Ние доаѓаме прв пат и можам да кажам во името на сите ученици дека многу ни се допадна. Од овој проект ние очекуваме да стекнеме многу нови искуства, да добиеме нови знаења. Пред се за нас е многу важно да се запознаеме со многу нови култури, исто така и да стекнеме пријателства кои што ќе траат понатаму во текот на целиот наш живот и да обрнеме повеќе внимание на некои теми кои што не ги разработуваме толку многу во нашата редовна настава, но се сепак многу важни за нашиот развој понатаму и за нашето размислување, како на нашите години, така и кога ќе постанеме во некои зрели личности.